Радовиш, Ѓорче Петров и стотици индивидуални слични примери. Нема граѓанска држава, нема граѓанска вредност во Македонија, се додека македонскиот полицаец и македонскиот човек не станат исто. Нема граѓанска вредност се додека не се почитува основниот граѓански закон и член на уставот на една европска држава, што го имаме запишено во македонскиот устав, меѓутоа не се остварува. А тоа е следното. Нема приведување и сослушување на граѓанин на Македонија во полициска станица во Македонија без присуство на адвокат. А јас можам да ви го кажам следното. Само досега на митизите на председателот Вигоров стотици пати беа прекршени токму овој член на Уставот на Република Македонија. Завчера во Велес беа приведени во полицијата во Велес 12 граѓани на Велес затоа што им биле сомнители на велешкиот началник на државна безбедност и држани во велешката полиција се додека митингот не завршил. Без право на адвокат, без присуство на адвокат на нивното држање. Зошто тоа го зборувам? Затоа што во Македонија на секој началник на УДБА може да му текне во истиот час да го приведе овој граѓанин, оној граѓанин и да го држи во полициската станица, да го малтретира, да го тепа со најгрубо прекршување на Уставот на Република Македонија. Зошто тоа го прави Сојузот за Македонија? Го прави од едноставна причина. Те имат јасна изразена стратегија дека македонскиот народ треба да го држат со страв, треба да го држат со пендрек, со заплашување, со тортура. Јас се уверувам дека владата на ВМРО ДПМН нема намера да управува со македонскиот народ со пендреци и со тортури, туку има намера да управува со моќта на својата политичка програма, со моќта на своето политичко убедување дека сме во право. Една за секојаш ви ветуваме дека ваквата тортура ќе ја избришеме од Македонија и ќе оставиме на минатото. Каква државна безбедност во Македонија? Ви ветуваме дека со декрет ќе ја распуштиме Службата за државна безбедност на Република Македонија. Тајната комунистичка полиција која имаме во Македонија. Формираме независна агенција за национална безбедност за разузнување. Зошто? Со други функции. Срамота е, дами и господа, пред прагот на 21. век да имаме во Македонија државна безбедност која работи по принципот на кодошење. Кој што рекол за комшијата, за директорот, за председателот или за некој министер. Срамота е да речеме дека живееме во 21. век, а да имаме државна безбедност која работи на принципите на кодошењето од времето на Турската империја. Ви гарантираме дека ќе создадеме национална агенција за разузнување и безбедност, која национална агенција ќе се занимава со цел свет, ќе се занимава со Бугарија, со Србија, со Албанија, со Грција. Меѓутоа единствено ќе нема право да се занимава и да врбува и да прислушкува граѓани на Република Македонија. Затоа што тоа го нема никаде во Европа повеќе. А на оние десетилјади официјално регистрирани кодоши надвор од бројот на македонските полицајци. И ветуваме дека и од нив ќе направиме слободни граѓани на Македонија. На сите кои досега биле приморани да работат за службата за државна безбедност. И ветуваме закон за амнестија, со кој закон за амнестија ќе ги ослободиме од нивната понатамошна работа со службата за државна безбедност и ќе им дадеме шанса да бидат слободни граѓани на Македонија, слободни граѓани на Европа, без да се срамат во своите срца, без да се стегаат и да ја почувствуваат духот на една слободна Македонија. Нема повеќе кодошење, нема повеќе шпионирање, одиме да создадеме граѓански вредности во Македонија, граѓански вредности за секој македонец кој имаме намера да го внесеме во европска слободна Македонија. Зборувајќи за граѓанските вредности,
доаѓаме и до она што се нарекува права на малцинствата. Владата на ВМРО ДПМР им гарантира на сите малцинства во Македонија дека ќе ги